Околу 700 хоспитализации со хронично обструктивна белодробна болест имало изминативе месеци во специализираната болница за белодробни заболувања и туберкулоза во Лешок. Ризик фактори за ова заболување се пушењето цигари и аерозагадувањето. Пациентот може да избере да се откаже од цигарите, но загадувањето на воздухот е обштествен проблем. Тетово е на врвот на листата по загаденост на воздухот во земјава. Концентрацијата на PM10 честичките се и над 10 пати повисоко од дозволеното. Овој реаген се еден од најважните кој влијае на дишењето и болестите на белите дробови. Ризик фактори значи се основно пушењето и аерозагадувањето. Секако и работните простори, ако се работи за некои испарливи гасови и иританси. За заштитување на пациентите основно е значи да се отстранат агенсите. Човекот сам може единствено да влијае на пушењето, да се откаже од пушењето, а за аерозагадувањето секако е пошироката заедница одговорна. Во последно време аерозагадувањето, кое е сега актуелно, може да кажеме дека имаме зголемен број на пациенти за преглед од хронична обструктивна белодробна болест, што значи дека агенсите, иритансите секако влијаат на зголемен број на пациенти кои не посетуваат во последниве 2-3 месеци. Денес се одбележува светскиот ден на хронично обструктивната белодробна болест. Се карактеризира со ограничен проток на воздух низ дишните патишта. Болеста се манифестира со стеснување на дишните патишта. Пациентите се соочуваат со свирење во градите, гушење, глад за воздух, кашлица. Во оваа година имаме хоспитализирано околу 700 болни со хронично обструктивна белодробна болест. Секако тука мора да нагласиме дека некои се и по 2-3 пати во годината доаѓаат и затоа и оваа болест нели се нарекува хронична обструктивна белодробна болест. Пациентот има проблем од страна на некој агенс, иританс и во зависност од неговата изложеност доаѓа до манифестација на болеста и дали ќе се лекува амбулански или хоспитално. Секако болеста се носи под контрола со долготрајна терапија која се зема редовно. Хроничната обструктивна белодробна болест, за разлика од, да кажеме, астмата, е трајна. Трајни има промени на дишните патишта и тие се иреверзибилни. И како старе е организмот, така тие веќе полека-полека ја губат својата функција. Во светот околу 50 милиони лица боледуваат од ХОП, а секоја година околу 3 милиони умираат од оваа болест.